Смислата на постоење на една локална власт и на власта и на владата во целина е државата со сите свои ресурси, се што има на располагање, да биде во име и за сметка на индивидуите на ова население, на луѓето, да ги крене едноставно, да остварат квалитетна екзистенција на својот живот и да ги остварат амбициите на своите деца. Нема да дозволам да сите наши активности поврзани за водата, која ја нема, а живееме по Шарпланина, со сите проекти кои што се комплетна реконструкција, со барања до централната власт да се среди, и најгорливиот проблем, што сите го чувствуваме, тоа е со сметот правење подземни континери, кои што нема да го рунираат градот,